Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. По денешните 52 ново заразени и 4 починати, ВМРО ДПМН ги обвинува Спасовски и Филипче за здравствена капитулација, а СДСМ бара оставка од Чулев поради несанкционирање на прекршувањето на мерките. Во вакви околности ќе има ли нова одлука за вонредна состојба и што ќе се случи со прашањето за изборите? Новија теми вечерва ќе видите интервјуа со вице-премиерката и подпредседателка на СДСМ Мила Царовска и со подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Видете на Алсат, со разговорите се враќаме за кратко. Гледате 360 степени. Во нашето студио е Александар Николовски, подпредседател на ВМРО ДПМН. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, благодарам поканата. Со вас вечерва, а и потоа со подпредседателката на СДСМ Мила Царовска ќе разговараме за политичката сцена, кој како е поставен и како таа е преддетерминирана од тоа што се случува на здравствен план. Утре истекуваат 14 дена од третата одлука за вонредна состојба што ја донесе председателот Пендаровски. Во пресрет на утрешниот ден, како партија имате ли позиција, дали треба да се продолжи вонредната состојба според вас? Сите информации секако и председател на државата, не се кај нас, ние немаме пристап до сите информации. Тој под него е Советот за национална безбедност, но врз основа на оние информации кои што ние ги имаме, а кои што ги има јавноста, немаме различни информации. Сметам дека треба да биде продолжена вонредната состојба, затоа што ова што го гледаме не само денес, туку и вчера и завчера, се едни навистина алармантни бројки. Вчера имавме 38 нови случаи, завчера имавме 25, денес имаме 52, значи за 3 дена имаме вкупно 115 нови случаи. Ако споредиме со 18 март, кога првпат беше прогласена вонредна состојба, кога имаше 31 ново регистриран случај, гледаме дека бројките за жал растат, што покажува дека имаме едно тотално фијаско во справување со коронакризата, која што кошта и човечки животи. И тоа веќе не е само релативно да го гледаме во Македонија, туку кога ќе го споредите со регионот се јасни бројките. Например, Словенија од 21 мај до денес, значи за 9 дена имаат само 5 случаи, Хрватска од 24 мај до денес, значи за 6 дена имаат само 2 случаи. Број на починати во Хрватска на 1 милион жители е 25, Словенија е 52, за жал во Македонија е 60. Апсолутен рекордер Македонија и по бројот на луѓе кои што изгубија битката со корона кризата и по бројот на новозаболени, а апсолутно на дното по бројот на тестирање. Што говори дека неспорно е дека бројките во последните денови не се такви какви што би посакували како јавност, претпоставувам и како политичка елита. На овој мал број на тестирање. Значи ние цело време апелиравме дека мора да се зголеми бројот на тестирање. Денеска има близу 700 тестирања. Дел се скрининг. Така. Треба да видиме колку се ова редовно тестирање. Знаете дека нашиот став од сам почеток беше дека треба да се тестира. За жал не се тестира се уште доволно. Резултатите ги гледаме, бројките не можат да се скријат, само прашањето е кога ќе излезат, дали порано или подоцна. Разликата суштинска е, ако се тестираше многу, овие бројки немаше да стигнат затоа што ќе се лоцираја многу побрзо жариштата и ќе можеше во истите да се интервенира. Јас зборував за Прилеп. Дозволете едно прашање да поставам. На различно место ги лоцирате одговорноста вие и СДСМ. Вие велите се случува здравствена капитулација, тие велат Чулев не ги санкционира тие што не ги почитуваат мерките и препораките. Видете, ова што го прави, тоа беше изјава на Зоран Заев или, ако сакате, Facebook статус денес. Мислам дека е под секое ниво на достоинство, сите им се криви, освен самите тие. Крив е Чулев, крив е ВМРО ДПМН, крив е народот. Неспорно е дека кај здравство има одговорност, но кај Чулев нема никаква одговорност. Се стигнеме тоа. Тоа што мене најмногу ме погодува е што го обвинува народот. Денеска гледаме еден организиран напад против народот и од страна на Филипче и од страна на други функционери од СДСМ,
што е недозволиво бегање од одговорност. Во однос на Министерството за внатрешни работи, интересно е како на 7 мај, например, истиот Зоран Заев кажал дека во период кога се справуваме со сериозна закана од глобална пандемија, полицајците беа во првите редови во борба против коронавирусот. Македонските полицајци кажаа висок степен на подготвеност, професионалност и пожртвуваност во заштита на јавниот ред и мир, посветено во спроведувањето на мерките и спречување на заразата од коронавирусот. Ова окажуваат на 7 мај. Така ја видов таа изјава, денеска, но тоа е одговорност на Заев, затоа што го зборувал тогаш, што денеска. Кога му се руши планот за брзи избори по цена на човечки животи, виновен е Чулев, виновни се граѓаните, ама во суштина Заев е виновен и тоа е ова што го гледаме, затоа што тој е шеф на партијата која што ја води државата. Во кој што полицијата не си ја врши работата како што треба, независно од ова Заев што пред 2 недели го пофрлил полицајците, немам намера никого да денес бранам, но да сме реални. Прво, Министерството за внатрешни работи спроведува мерки кои што ги носи владата. Второ, да се става на тема на преку 10.000 луѓе кои што работат во МВР, мислам дека е нечесно. Трето, сака се само да го скрие она што сите го знаат, а тоа е дека во МВР има споделена одговорност, постои дополнителен министер за внатрешни работи без кој што не може ништо да се направи. И второ, директорот на Бирото за јавна безбедност, да им преведеме на луѓево се што го гледаат како полиција, е исто така кадар на СДСМ и не може да се амнестираат. Но и под директорот има луѓе кои што се именувани од Чулев. И секаде има врзан подпис и не може да се амнестираат од одговорност. Она што е суштински по мене е бегањето од одговорност на Заев и на СДСМ и на Филипче, затоа што сакаат да ја префрлат одговорноста кај луѓето или кај политичкиот опонент, што е недозволиво. Овој начин на политизирање на кризата нас не носи во оваа ситуација. Така, например, Филипче денес го обвинува народов, ама затоа на 2 мај кажал, цитирам, ова не се мои зборови, ја добивме битката, не го оптеретивме здравствениот систем и го задржавме квалитетот на услугите. 2 мај, изјава на Венко Филипче. 22 мај, Венко Филипче, кога им се брзаше за избори, изборите би биле безбедни ако се почитуваат мерките и истите можат да се одржат. Венко Филипче. 26 мај, битката со вирусот е добиена. За веќе денес да тврдиме дека народот е крив и некој друг е крив, затоа што денес им се удри се од глава што го правеа како пропаганда. Чулев 7 мај. Мојот принцип е да ги предупредуваме граѓаните, ако го повторат делото, тогаш да ја примениме репресивни мерки. Мицкоски 22 мај. Јас не поддржував ниту за време на големиот православен празник Великден карантин, не поддржувам ни сега за Рамазан Бајрам. Ова не се изјави конзистентни на ова што вечера го зборуваат. Не се слагам. Затоа што Министерството за внатрешни работи кажав спроведува мерки на владата. Мерките на владата одеа соодветно на тоа што одговараше на политичкиот наратив на владеачката партија во моментов. На кој Венко Филипче ние да веруваме? На тој кој што излегуваше загрижен и по 8 часа ги имаше по телевизии, еден прес, друг прес, еден излегол на прес, друг излегол на прес, или на овој денес кој што бега да одговори од прашањата? Прво. Второ, на кого да веруваме? На оние кои што велеат дека е победен коронавирусот или на овие денес кои што велат дека граѓаните се криви? Обидот да се префрли одговорност на ВМРО да помане е смешен. Ние сме единствена држава во Европа, каде што власта опозицијата ја, веројатно и во Балканов, се извинувам, има уште една-две, каде што не е власта крива, опозицијата е крива, што е смешно само по себе. Комисијата за заразни болести, која што изгуби целосен кредибилитет и од која што ние бараме оставка, ќе ви одговорам и на тоа, од која што ние бараме оставка и треба да се формира експертска комисија, апсолутно е раководена од владата, таму имате директори на клиники и кандидати за пратеници. Во однос на Чулев, јас мислам дека во рамките на она што е можно, се справува најдобро можно. Ако СДСМ очекуваше дека треба да тепа луѓе или да употребува водени топови на некои собири, тоа нема да го видат од ВМРО да помане, а предпоставувам ќе беа многу среќни да го направеше тоа, затоа што тогаш па ќе го обвинеа за прекумерно полициско насилство
Ама може би направи грешка, еве, се прашувам, не сугерирам, што пред неколку дена, например, не постапи кога ги видовме носителите на СДСМ без никакво почитување на мерки на големи собери на секаде по државата, може би требаше да постапи, не сугерирам ништо, само се прашувам. Добро, да се вратиме на првото прашање, мислам дека не ми одговоривте, бидејќи влеговме во оваа дебата за здравствената криза околу вонредната состојба. Што се вашите очекувања како партија? Да, мислам дека одговорив, мислам Може би не сум бил концентриран. Да, се извинувам. Еве ќе повторам, за да имаме целата мисла. Целокупните информации се кај председател на државата, ние можеме да цениме врз основа на она што го имаме како информација, а иста и како информацијата што има во јавност, немаме ништо плюс. Врз основа на тие информации сметаме дека модерната состојба треба да се продолжи. Добро, што значи тоа во однос на прашањето за изборите? Денеска некако како тоа да падна во втор план со оглед на овие бројки околу ново заразените. Дали ова нешто менува во однос на вашата позиција за изборите? За изборите мислам дека е несериозно денес да зборуваме. Дегутантно и нечовечки, јас сум го кажал тоа и претходно, во услови кога луѓе заболуваат од коронавирусот и за жал умираат, да зборуваме за избори, мислам дека е несериозно. Треба сме малце над ситуација и да се... Кога мислите ќе биде соодветно за да се зборува за тоа? Бидејќи... Во оној момент кога двата предизвици со кои што се соочуваме поврзани со коронавирусот, а тоа е здравствениот предизвик и економскиот предизвик, ќе го дозволат тоа. Во услови за 3 дена да имаме 115 нови случаи, навистина мислам дека е неодговорно да се зборува за избори. Јас знам дека тоа е наратив кој што го наметнува СДСМ, затоа што се надеваат на ниска излезност и со таа ниска излезност да го намалат поразот, но тоа е неодговорно однесување. Не смееме да дозволиме избори кои што ќе значат загубени човечки животи. Ако во ваква ситуација имаме вакви бројки, може само да замислиме какви бројки ќе има кога ќе почнат сите изборни активности кои што се добро познати на граѓаните на кој начин се случува. Самиот сте свесен дека прашањето за одржување на изборите не е нерелевантно прашање, бидејќи имаме распуштен парламент, имаме техничка влада, немаме активно собрание. Во Република Македонија има некаде околу 3000 избирачки места. Во просек без наблюдувачи на избирачко место има по 10 луѓе. Тоа се оние луѓе кои што вие земаат личната карта, ја проверуваат, ви даваат ливче и така натаму. Тоа се 30.000 луѓе. Како ќе убедите тие 30.000 луѓе да се појават на избирачко место и дента да имаат контакт со 400, 500, 600 луѓе во услови кога ги гледаат овие бројки? Затоа мислам дека е несериозно додека бројките се вакви да зборуваме за избори и всушност ние тоа го зборуваме сите овие денови, но пропагандата беше некоја друга, дека ВМРО ДПМН бега од избори, дека се плаши од избори. Суштината е дека ВМРО ДПМН е загрижено за здравствениот аспект на кризата, иначе ние сме спремни да одиме на избори утре, ако имаме бројки како Словенија или како Хрватска, ама ги немаме тие бројки и затоа го зборуваме ова што го зборуваме. Што ќе се случеше ако деновиве бројките беа добри, а ако се договоревте да речеме, еве, по ваше, на средината на јули да се одеше на избори, тогаш бројките во последните 7-10 дена пред изборите да беа такви какви што се денес. Нема гаранција со оглед на тоа што е многу непредвидлива ситуацијата дека тогаш ќе биде подобро или дека во септември ќе биде подобро. Јас не би сакал да шпекулирам со датуми, спомнавте по ваше. Нашиот предлог е добро познат на јавноста, беше споделен на лидерската средба и тоа е крај на август, почеток на септември. Истиот соодветствува и со одредени владини функционери кои што нели кажуваат дека тоа ќе можат граѓаните повеќе да трошат и дека ќе надминат коронавирусот. Но се согласувате ли дека е крајно неизвестно и дека не може да се каже во ниеден момент во иднина кога ќе биде добро? Јас се согласувам дека ако продолжи овој пиар пристап, а не сериозен пристап, во тој случај да ќе имаме уште поголеми бројки. Ако работниот ден... Што е сериозен пристап според вас? Еве ќе ви кажам што е несериозен, па што е сериозен. Ако работниот ден на Венко Филипче почнува со посета двочасовна на една позната пиар куќа во Скопје, па после тоа краток состанок со комисијата, на која што се шмирглаат пресконференциите како што одговара, па оди со пресконференција, па оди со уште 5 сликања и му завршува работниот ден, апсолутно не може да имаме бројки различни од овие. Ако активностите на врвните луѓе од СДСМ се насочени кон тоа како повеќе пакети да спакуваат и да ги поделат за подкуп на ранливите групи во оваа држава, кои што ги за жал ги злоупотребуваат, тогаш нема да имаме бројки различни од овие. А ако има посветеност и работа и јасно лоцирање на проблеми,
тогаш ќе има резултати. Јас да ја подсетам јавноста дека ние цело време апелираме и дадовме огромен простор како опозиција. Веројатно како ретко која опозиција во регионот, па ако сакате и на светско ниво, ние дадовме шанса, ние не снимаме спотови платена политичка програма, како што можете да видите, например, во Соединетите американски држави со мртви луѓе и да го обвиниме првиот човек на државата дека е виновен за таа работа. Ние дадовме шанса, но таа шанса се руши како кула од карти, затоа што наместо да искористат и да го решат проблемот, Македонија во моментов ќе стане изолиран негативен остров во регионот, никој нема да ги отвори границите нити од соседите за Македонија, затоа што има вакви бројки какви што има. На 2 милиони држава, на мала релативно територија, 25-6 километри квадратни, да не може власта да се избори со вирусот, само покажува за какво фијаско се работи. Хрватска има далеку поголема територија, Словенија има слична територија, ги гледаме бројките. Пак ќе ве прашам, што се гаранциите дека среде лето, на есен, бидејќи мандатот на парламентот истекува таму некаде во декември, ќе биде подобро, за да може да се организираат избори. Единствена гаранција е сериозно да се работи. Ако се прифати ова барање кое што слушнам дека и од други центри доаѓа, тоа е да се проложи модерната состојба. Ако се искористи следниот период паметно, во тој случај, да, возможно е Македонија да очекува да се спуштат бројките, но доколку проложи политиканството и пиарот, во тој случај нема да се намалат бројките, за жал тие се зголемуваат. Значи, секој треба да си ја работи работата за која што е избран, помалку посета на пиар куќи и трошење пари и време таму, повеќе работа ќе дадат ефекти. А ако наместо една ангажираат уште една пиар куќа сега, за да најдат начин како да го обвинува народот, или ВМРО да помане за ова што се случува, тогаш можеби ќе седиме во ова исто студио за 2 недели и ќе констатираме наместо 52 104 нови случаи што не го посакувам. Но ако владата носи, препорачува мерки и дава препораки, дел од граѓаните не ги почитуваат, а оние што се задолжени да го санкционираат тоа не го прават тоа, тогаш што е сериозен пристап? Јас не сакам да правдам никого, но дел од граѓаните претпоставувам дека не ги почитуваат мерките, затоа што гледаат дека тие кои што ги носат мерките, кои што ги предлагаат мерките и кои што ги носат на влада, не ги почитуваат. Ако гледаат дека претседателот на владата оди на терен, по Куманово, денес во Крива Паланка и така натака. Ако го гледаат Никола Димитров како носител во прва изборна единица по градски парк по Скопје како се шета, или Зоран Заев одржува средби во Струмица, тогаш веројатно си велат во Струмица или во Куманово или во Паланка или тука во Скопје, па штом овие тоа го прават, веројатно можеме да го правиме и ние. Кога слушаат, например, на 7 мај дека полицијата е добра, или кога слушаат на 2 мај од министерот, кој што доби шанса од сите за здравство дека коронавирусот е победен, тоа не се мои зборови, тоа се негови зборови, веројатно луѓето и веруваат во тоа, особено со она што го изразуваат како доверба кон него, и се однесуваат така како што се однесуваат. Најлесно е да го обвините народот, но затоа постојат држави, затоа постојат организирани системи за тие кои што се одговорни да ја носат одговорноста. Иначе најлесно е да се обвини народот и ние се можеме да вратиме 10 ситуации во историјата на државата каде што можеме да го обвиниме народот. Тоа е нешто, еве на пример една смешна работа. Носат препораки за работа на угостителски објекти кои што се или неприменливи или никој не ги разбира, и денеска замислете излегуваат функционери од СДСМ и велат луѓето одат во ресторани и се веселат таму. Па зашо се оди во ресторан? Значи, ако дозволите да се отворат, тогаш треба да претпоставите такво однесување на луѓето таму. Ако им е за нешто посериозно, веројатно на опера ќе одат. Во кој момент ќе се наметне според вас логично, реално прашањето за изборите? Во оној момент кога ќе видиме по нормални бројки од овие кои што ги имаме сега. Што може ли државата да продолжи да функционира вака, само со техничка влада и без парламент? Видете, мене ми е навистина жал што ние не сме во позиција да ја водиме владата, ќе имавме многу подобри резултати од овие кои што ги имаме сега. Можеби и до политичките партии, например, еве и во Хрватска и во Словенија десни политички партии ги водат владите. Познато е, сите имаме предности и мани, дека десни политички партии полесно се справуваат со кризи. Така што навистина ми е жал од тој аспект што не сме во можност да покажеме повеќе од ова што го можеме сега. Но да ризикуваме, да одиме на 21 јуни
на избори или 14 јуни, како што предлагаше Зоран Заев, во услови на овие бројки и дополнително бројките се зголемат, значи, мислам дека е една огромна неодговорност од неколку аспекти. Прво, ќе се зголеми бројот на заболени заради предизборните изборни активности. Второ, ќе драстично падне излезност, затоа што основа на секои избори е граѓаните да бидат информирани за одлуката која што ја носат и да има партиципативност која што е на некое задоволително ниво. Ако целта на нашиот политички опонент е да имаме 20% излезност, како на последните избори на Еди Рама, ние тоа нема да го дозволиме. Добро, пак ќе ве прашам со истата теза. Може во еден момент да се согласите дека некој одреден датум во иднината е соодветен за избори, во тој момент бројките да бидат соодветни, но во меѓувреме бројот на новозаразени да порасне и пак да се испостави дека сте се договориле за термин кој што ќе биде несоодветен. Има многу неизвестност во иднината. Но ако внимателно се следи реториката на ВМРО-ДПМН во изминатиот период, е различно од ова што споменувате вие. Реториката на нашиот политички опонент беше дајте да се договориме за датум за избори, опција А или опција Б, на сила ќе одиме сами на 21 јуни. Нашата реторика цело време е дека приоритет е справувањето со здравствената и со економската криза и дека можеме за избори да зборуваме само во оној момент кога ќе видиме задоволителни резултати во овој дел. Ние не сме се мрнале воопшто од тој дел. Да ја потсетам јавноста, првата лидерска средба на барање на ВМРО-ДПМН, Николовски стигнеме до декември. Ќе ви одговорам. Првата средба на барање на ВМРО-ДПМН беше за справување со здравствената и со економска криза. Наместо тоа, нашиот политички опонент отвори тема дај да видиме кога ќе одиме на избори. Месец дена изгубивме од првата лидерска вака стигнеме до декември средба. Хипотетичко е прашањето. Јас се надевам не заради политичкиот сооднос на сили, туку заради добробит на граѓаните, дека бројките ќе се намалуваат. Ние, повторувам, сме спремни да одиме на избори утре доколку има нормални услови, но во моментов тие не се такви, посакувам да не се во долг временски период такви, не заради изборите. И ние сме политичари, политички партии, избори се добиваат, се губаат, пак се добиваат. Тоа е како во спортот, заради граѓаните, затоа што овие бројки ако продолжат, ќе биде многу лошо за сите нас, за целокупниот народ кој што живее овдека и здравствено и економски. Замислете ситуација како ќе може да се справи македонската економија ако остане затворена државата, ако никој не отвора граница, ако не можат да движат луѓето надолу према Солун во смисла на пристаниште, не во смисла на одмор, или да движат нагоре на север, или да движат на запад кон Рач пристаништето или кон Бугарија, ако трговијата со Косово, кој што е втор или трет најзначаен трговски партнер на Македонија на вакво ниско ниво какво што е сега, тоа е значи тотален колапс на македонското стопанство. Јас не сакам тоа да се случи, не го посакувам тоа, затоа што тоа е лошо за државата. Ако сакате и да сум себичен, лошо и за нас, затоа што кога ќе победиме на избори, сакаме да водиме држава која што е успешна и нормална, а не држава која што пропаднала во меѓувреме. Толку е времето за вечер. Благодарам на поканата. Благодарам што бевте дел 360 степени. Продолжуваме со вториот гостин. Вице-премиерката за економски прашања и подпредседателка на СДСМ Мила Царовска е во нашето студио вечерва. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, добро најдов. Предходниот соговорник, подпредседателот на опозицијската ВМРО-ДПМН рече дека нивниот став во однос на вонредната состојба е дека таа треба да се продолжи со оглед на овие бројки од последните денови на новозаразени и починати. Владата се уште нема излезено со препорака, дали се знае одлуката на владата со која што ќе излезе пред шефот на државата? Одлука се уште не е донесена на владина седница, но ова прашање се дискутира и во утренските часови на утрешниот ден оваа тема ќе биде разгледувана на владината седница и понатаму ќе донесеме одлука со кој став се оди на Совет за безбедност. Да, Советот за безбедност е во 12 часот закажан, владината седница е претходно? Да, имаме закажано редовна, не редовна, е вонредна седница на владата на која што ќе се дискутираат повеќе прашања, кои што се тековни, но секако дека и ова прашање согласно и препораките на Комисијата за заразни болести ќе биде отворено како прашање. Ако треба да го кажете својот став за време на владината седница во однос на ово прашање, што би бил тој?
Па со оглед на тоа што вонредната состојба значи поголема оперативност и можност за действување, сметам дека таа треба да се продолжи, ако ме прашувате мене лично. Тоа значи дека ништо од избори на 21 јуни. Видете, изборите треба да продолжат процесот согласно уредбата веднаш по завршување на вонредната состојба. Но со оглед на тоа што операционализацијата на сите активности тече и дека владата треба да биде многу оперативна во овој период, сметам дека и последните податоци кои што ги добивме денеска од тестирањата, мислам дека укажуваат дека не е потребно уште едно разгледување на можноста за вонредната состојба да биде продолжена уште одреден период, можеби не 30 дена, но во одреден период треба да ги согледаме сите елементи. И со Николовски разговаравме за тоа дека вие на едно место ја лоцирате одговорноста, тие на друго место за овој пораст, несомнен пораст на бројот на ново заразени. Тие, како велат Спасовски и Филипче, доживеа здравствена капитулација. Вашиот председател на Фейсбук излезе со статус во кој што го обвини министерот за внатрешни работи Чулев за несанкционирање на прекршувањето, односно непочитувањето на мерките и препораките. Многу е жално што опозицијата во целиот овој период се занимава со политиканство наместо како една зрела опозиција да нуди заедно решенија, посебно што имаат представник во владата, затоа што сме сега во една техничка влада и во таков период. Знаеме дека и на почетокот на истиот начин реагираат како денеска, како да ликуваат во моменти кога има одреден поголем број на заразувања, што е за мене тажно и драматично, но тоа зборува за нив. Тоа што ние го гледаме е дека во моментите кога полицијата требаше да биде на висина на задачата, не го направи тоа и навистина гледаме дека не се постапува во делот на санкционирање на непочитување на мерките кои што владата ги носи. И ова уште повеќе укажува зошто ни се потребни сите институции да бидат во целосен капацитет и целиот државен апарат да служи во насока на заштита понатамошна на здравјето на граѓаните. Не е само примерот во Министерството за внатрешни за таа нефункционалност и нивна негрижа кон тоа како се справува оваа држава, независно дали во владата седат и ВМРО и СДСМ во моментов и ДУИ и сите политички партии, и важно е да покажеме една слика на зрела држава која што се справува со сите предизвици, и тоа е искушение кое што треба да покажеме дека навистина понатаму и припаѓаме кон развиените земји. Но колку е одговорно целата одговорност за ова што се случува да се лоцира само кај Чулев, а не и кај другите ресори во владата? Она кое што е важно дека ако сите ресори го даваат својот максимум и сите сме идентични во изјавите кон јавноста и повикувањето на одговорност, тогаш апаратот многу повеќе Дали здравство го дава својот максимум? Еве, според ВМРО ДПМН е, да речеме, една од причините зошто сето ова се случува е малиот број на тестирање. Велат навреме да се тестираше повеќе, полесно, побрзо, поадекватно ќе се откриваат кластерите. Ама тоа е како да кажеме дека сите се експерти за одредена тема, така и кај нас во јавноста се создава дека секој може да коментира секое прашање. Имаме соодветна комисија здравствена, од здравствени експерти, Тие веќе не ја признаваат. Не може да не ја признаваат заради тоа што таа е здравствена комисија која што до сега покажа одлични резултати. Многу е неодговорно да во момент кога ви одговара кажете да, јас целосно ја давам довербата на комисијата, а тоа опозицијата во неколку наврати го кажа, и во моментот кога ви одговара политички да речете не важи комисијата, таа не си ја води добро работата. Комисијата е составена од експерти кои што се возрастни, кои што се долго во областа и кои што добро ја водеа целата криза. Тоа што се појавува пик треба да се преиспитаме зошто, како и кога се појавиле моментите на можна криза. Да не заборавиме на верските настани кои што ни претходеа на оваа бројка и дека тие навистина можеби придонесоа во одреден момент за ова да ни се случува денеска. Исто така непочитувањето на мерките од страна на одредени групи на граѓани исто така придонесоа кон ова, што значи дека може да кажеме дека целото ова треба да заеднички го разгледаме и да не се занимаваме со политиканство, туку да донесеме одлуки кои што би требало да понатаму влијаат, да имаме понатаму добро здравствено менаџирање на оваа криза. Дали ова што во овој момент го зборувате на некој начин е признание за тоа дека темата за изборите и за вас во овој момент е адакта? Темата за изборите е добро да ја разгледуваме малку пошироко. Зошто велам? Како сме сигурни дека утре или за 6 месеци или за 8 месеци
нема да имаме истата, полоша ситуација, дај Боже, подобра ситуација. Што значи дека ние, ако во моментот велиме дека треба да имаме отварање на сите економски оператори, на рестораните, на хотелите, а гледаме и опозицијата дека промовира да си ги посетиме домашните локации, што значи промовира посетување на домашните хотели и туристички објекти, тогаш зашто не би можеле да направиме избори под одредени протоколи и во одредена... Убедени ли сте во оправданоста на тоа што го направивте во делот на релаксирањето на мерките? Сите тие мерки и релаксирањето, начинот на кој што се водеше тој процес сепак доаѓаше како препорака од експерти здравствени. Сите ние сме политичари или секој од нас е експерт во својата област. Но она кој што е важно да една држава покаже зрелост, тоа е да ги следи експертите во дадената тема за која што се прашани. И до тој момент се гледаа индикации дека ваквото релаксирање е дека во континуитет имаше намален број, тој постојано паѓаше, сите земји во регионот ги релаксира условите за да може економијата да се врати во функција и со одредени протоколи, ако тие се почитуваат, имаме свесност и кај економските оператори и кај граѓаните, тогаш би требало да имаме едно навикнување на новиот начин на действување, живење, функционирање. Затоа што навистина ние мора да се навикнуваме со ова. Ова нема да застане ниту утре, ниту за еден месец и ќе биде во континуитет. И тоа светските трендови се исти, на истиот начин се одвиваат. И сега ако ние ги отворивме овие и молови, и ресторани, и хотели, ова кажува дека ние под одредени протоколи би можеле сите нормални функции на живење да ги извршуваме понатаму, секако почитувајќи ги овие препораки или протоколи. Ама, ако тоа сме го направиле, зар не е поважно за оваа држава да имаме парламент, затоа што сме парламентарна демократија, тоа значи дека на инклузивен начин, демократски начин ќе ги носиме сите одлуки како понатаму ќе се справуваме, не само со здравствена, туку и со социјекономската криза која што се случува. Но кога би се одржале тие избори? Ако утре се продолжи вонредната состојба, ако владата ги следи препораките на Комисијата за заразни болести и таа му препорача на шефот на државата продолжување на вонредната состојба, уредбата со која што ќе се одмрздат изборните дејства, де факто нема да почне да се спроведува. Нашиот став е дека пред летото треба да имаме избори. Не би ли цитирала со датум точен, но пред летото треба да се случат изборите. Што е пред летото за вас? Пред да граѓаните, како и секоја година, така и ова, заминат на летните одмори. И сите знаеме дека е тоа во јули. Некои одат на одмори од 20 јуни натаму. Да започне, да кажеме, во групи да заминуваат на одмор. Тоа значи дека навистина можеме да го препорачаме дека крајот на јуни, почетокот на јули или пред летото е оној период кој што сметаме дека изборите треба да се случат се со цел да обезбедиме функционални институции, функционален парламент, затоа што не е само Министерството за внатрешни во моментов кој што да кажеме не ги имплементира дел од заклучоците и одлуките на владата. Во Министерството за финансии исто така имаме 90 милиони евра од Светска банка кои што се насочени кон најранливите, кон најсиромашните, кон невработените, оние што станале без работа во овој период, и кон здравствениот систем е 1/3 од таа сума, да ги поддржи здравствените работници, да ги поддржи здравствените капацитети, но тој кредит не се подпишува. Да, ВМРО ДПМН ве обвинува дека тоа е предизборен подкуп на граѓаните. Ги имате ли вие парите без подписот на дополнителната заменик министерка во финансии, која што доаѓа од редовите на ВМРО ДПМН, да ги спроведете овие мерки, најмногу овие поврзани со картичките за социјално ранливите категории на граѓани, ваучерите кои што треба да ги добиваат за одмори? Тие не се поврзани со кредитот, тие се за постоечки корисници на социјална гарантирана минимална помош за невработените и тој кредит е навистина важен за да го поддржи социјалниот систем и тоа секаде во светот се случуваше. И навистина е важно да знаеме дека во моментов ВМРО ДПМН блокира еден таков кредит, а Светска банка веќе пушти соопштение дека тие се сигурни дека овој кредит или оваа програма од нивна страна ќе ги поддржи граѓаните. Различно се толкуваше тоа соопштение, кому е таа порака упатена, дали на СДСМ, дали на ВМРО ДПМН, бидејќи во тоа соопштение Светска банка велеше дека има јасни механизми за тоа како може да го следи текот на парите, да проверува дали има злоупотреби, корупција и така натаму. А се со цел да објасни на ВМРО ДПМН е дека во кредит кој што поминал ни сите бордови и инстанци на Светска банка, сигурно дека ако имало можност за злоупотреба изборен подкуп, дека тој кредит би бил блокиран. Добро, и токму тоа беше пораката кон ВМРО ДПМН. Што ќе правите? Но нашата држава веќе
кој во моментов се задолжува со евроврзница и на тој начин издава евроврзница и на тој начин ќе се финансира буџетот и сите оние мерки, но и тековни расходи кои што државата ги има и на тој начин сме на безбедната страна во моментов. Значи со 700 милиони евра ми се чини дека ќе чини тешка евроврзницата, ќе успеете да ги isfinansирате сите овие ветувања кои што сте ги дали и обврски. Таа влегува како буџетска инекција од и од тука, да, апсолутно, како буџетска инекција која што понатаму ќе биде со за сите овој кредит трошоци. од Светската банка кој што е одобрен, што ќе Тоа е правите? специфичен проектен кризен кредит кој што се насочува. Ве прашувам со оглед на тоа што дополнителната заменик министерка не го потпишува, што ќе правите Во со тоа? моментов е многу интересно што се доведува нашата држава во ваква ситуација да највисокото ниво на Светска банка се обидува да ја објасни на дополнителната министерка за финансии дека треба да го потпише овој договор и дека нема ништо проблематично. Од кое ниво се обидува да ја На ниво објаснат? на подпредседатели и така, мислам, во Светска банка од Вашингтон, да, на неколку наврати се обидуваат, секако и регионалниот директор, навистина мислам дека се обидуваат да ни помогнат, затоа што таа насочена линија е да го подржи социјалниот и здравствениот систем како засегнати, да кажеме, според нивоата на Светска банка во овој момент, не само кај нас, туку и во светот. Тие направи анализи дека ќе има осиромашување на населението и дека навистина државите треба да алоцираат финансиски средства кон најранливите граѓани. Сакајќи да ја поддржат нашата држава како еден од добрите партнери во регионот, тие прават напори да се потпише оваа кредитна линија, која што веќе е помината на нивниот борд. Дали длабоко во себе навистина верувате дека ова со мерките, особено насочени кон најранливите категории граѓани, не е изборен подкуп? Не, сигурна сум дека социјалниот систем не значи изборен подкуп. Тоа што во времето на не социјалниот систем, овие вонредни мерки, кризни, кои што сега ги насочувате кон овие ранливи категории граѓани. Тоа е за потикнување на јавната потрошувачка. Заради тоа што граѓаните кои што се најранливи, тоа се приматели на гарантиран приход, оние што се невработени, ќе добијат картички со кои што ќе треба да си обезбедат производи за дома. И на тој начин ја потикнуваме личната потрошувачка, која што навистина значи многу во движењето на нашата економија. Кога може да ги очекуваат овие пари граѓаните? Уредбата се донесе на влада, по најавите на министерката за финансии, тие би требало да бидат јуни-јули месец издадени и да бидат во промет. Значи, сепак пред изборите, ако се одржат, како велите, пред Јас картичката навистина не би ја поврзувала со изборите и не треба да ја поврзуваме со изборите, затоа што станува збор за придвижување на економијата. Третиот сет на мерки се однесува на мерки кои што треба да направат развој или враќање на економијата во живот. Едно преку личната потрошувачка, друго преку потикнување на земјоделието и се поддршка на туризмот домашен, за да може да полека се вратиме во некоја подобро ниво на движење на економијата во нашата држава, за да имаме подобри резултати или нормализација во последниот квартал и секако ќе биде важно во меѓувреме да ги почитуваме протоколите за да здравствената состојба остане стабилна и да не треба да имаме повторни затварања. Имате ли увид како се спроведуваат мерките? Еве, например, вчера се појави информација дека трговците поединци, иако аплицирале, им биле одобрени пари по однос на субвенции на плата, не ги добиле тие средства. Зошто? Мислам дека е важно да секој оној кој што нема да ги добие финансиските средства, а му се одобрени, да се обрати итно или на кол-центарот во влада или директно во УЈП, каде што треба да има трансфер. Овде стануваше збор за поголема група на луѓе. Не беа поединци во прашање. Искрено, сите финансиски средства тековно се исплаќаа. Ако е направен одреден пропуст или одредена група не добила, да видиме да не е некој технички проблем. Јас навистина ги замолувам сите оние кои што не ги добиле финансиските средства, а ги исполниле критериумите и им биле одобрени, итно да се обратат до владата, дали на кол-центарот, ќе се проверат од страна на генералниот секретар и од страна на управата за јавни приходи, да видиме што се случува, затоа што ни системите некогаш се случуваат и такви работи, но јас не верувам дека тоа е тенденциозно исплата. Забелешки, да речем, и во однос на ефтините кредити кои што се делеа. Мислам дека за COVID-2, да речеме, дека бил по принципот на прв дојден, прв услужен и дека на некој начин дел од тие што аплицирале останале со празни раце.
COVID-1 и COVID-2 се кредитни линии кои што се бескаматни, кои што се многу поволни со грејс период од 6 месеци. Првиот беше со пониски износи, вториот со повисоки износи, но секако дека принципот на прв дојден прв услужен беше ставен како еден од принципите во огласот. Зошто? Затоа што нема бесконечно пари во таа кредитна линија, ниту во првата, ниту во втората, и во моментот на незино исцрпување, таа мора да застане. Но ние подготвуваме и кредит 3, COVID-3, во кој што исто ќе имаме повисока сума за кредитна линија, каде што истите овие ќе може да аплицираат. Тој принцип пак како да ги фаворизира големите, оние кои што имаат системи внатре, се подготвени и да следат и да подготват документи, да аплицираат, оние помалите, поранливите кои што можеби се и позависни и повеќе им требаат овие средства, на крај извисуваат. Во првата линија беше потаргетирано и по сектори, каде што тие најпогодените од кризата, кои што беа целосно затворени со мерките на владата, имаа пристап и искористија најголем дел од финансиските средства, но важно е дека ние транспарентно ги објавуваме и ги мобилизираме сите оние кои што имаат потреба да аплицираат. Но секако дека е важно и тие да ги следат овие информации, да брзо се припремаат и да може да стигне до овие финансиски средства, затоа што нас ни е важно да ги опфатиме сите и најголем дел од мерките се насочени не кон големите, туку кон микро, мали и средни предпријатија. Искористувањето не е само од големите, но секако дека во јавност тоа побудува одредена бура и негативни емоции и реакции, но секако кога ќе ги видиме бројот на компании 22.000, во нив има, да речеме за финансиска поддршка од 14.500, помеѓу нив има навистина голем дел што се мали и средни и микро предпријатија. Тргнавте на терен, сега како ви е позицијата коносителка на листата на коалицијата? Како ви се вика коалицијата? Можеме? Па не знам дали сега можеме да зборуваме како кандидати, нели во овој период, да, не, сакав да кажам дека тргнавте од таа позиција на некој начин и на терен. Каков е приемот кај граѓаните? Имате ли коментари дека е невкусно во овој период да се бара поддршка на граѓаните? Ние не тргнавме во време кога се уште се бројат заразени и починати? Така, но ние не тргнавме како кандидати и ко-кандидати, ние тргнавме да го подигнеме нивото на информираност кај граѓаните. Заради тоа што делевме маски, зборувавме за тоа како се справуваме, како тие се чувствуваат, кои им се најголемите предизвици во новото живење, што можеме да направиме подобро, но секако поврзано со оваа здравствена и социјекономска криза. Ние не тргнавме со тоа да бараме гласови, ниту да ја промовираме нашата нова програма, туку директно со граѓаните во директна интеракција, како наша обврска и како министри, но и како луѓе кои што се занимаваат со политика, со луѓе кои што се јавно постојано присутни, да на некој начин во таа блиска интеракција со граѓаните направиме дискусија за тоа како се справуваме и како тие се чувствуваат во овој момент, и токму затоа и делевме маски и флаери кои што се однесуваат директно на корона. Едно време се појавија текстови за тоа дека има искричење на релација вице-премиерка за економски прашања, министерка за финансии. Какви ви се односите со министерката Ангеловска? Како и со сите министри во владата, колегијални. Важно е дека во владата имаме доста демократија, дискутираме на различни теми, но секогаш имаме и различни мислења и тоа е добро за една демократија. Важно е дека секој има простор да си го каже своето мислење, но на крајот владата е колективен орган и ги донесува одлуките со мнозинството. Дали на оваа позиција се чувствувате на ист начин комотно како во Труд и социјала? Ова е различен тип на позиција. Јас уште веднаш кога стана вице-премиерка го кажав тоа, дека таму сте во свој остров, функционирате максимално, да речеме, со максимален капацитет во институцијата, имате неколку институции со кои што треба да сте во соработка за да работата оди. Тука има повеќе координативна улога на повеќе институции, кои што може да имаат спротивставени интереси или спротивставени размислувања, па тука се појавуваат предизвици, но секако како и секоја политичка позиција, така и оваа се менаџира и се надминуваат предизвиците. Ако утре СДСМ повторно прави влада, каде се гледате? Дали повторно во Труд и социјала? Во моментов не можам да дадам одговор на тоа прашање, стварно не сум размислувала. Добро, благодарам што бевте дел од 360 степени. Благодарам. По паузата е саботажата.
Потрагата по аналитичари и политичари кои ги надградуваат светските речници со нови зборови продолжува до првата наредна дебата. Во желбата да се користи помодерна фраза за да се искаже одбивноста, се пристапува кон незина трансформација во исчашена јазична форма на традиционалната француска. Значи, дебутантно е уште да разговараме дека такви работи може да се чуваат. Такви работи нема да престанат да се случуваат се додека не престанат да се прават пионерски излети на сериозни репортери кои во моменто ни слободна интерпретација на историјата, без да бидат живи сведоци, изведуваат заклучоци за условите во кои некогаш се живеело. На овој ден секоја година почитувачите на ликот и делото на Тито доаѓаат да положат венец и свежо цвеќе и да ги евоцираат спомените под едно поинакво и безгрижно време. Безгрижено ниту било, а нема ни да биде со оглед на најавите дека без нивна партиципација во политичките врвови, најголемиот губитник ќе бидат државата и народот, на кој изгледа никако да им дојде умот. Знаете што? Нема глас за Македонија да изгуби ништо, со тоа ќе изгуби Македонија. Сепак трошка надеж останува и тоа само поради големината на погачата која месат оние што се представуваат како гости, а толку многу си имаат од домаќинето и тоа во важни домови. Отаму и зајадливоста на нивните љубоморни љубовници, кои се свесни дека нив сепак некој друг со душа би ги пречекал. Утре ако дојде Путин во Скопје, овие сега што се европејци први ќе трчате да го пречекате со леп и сол. Отсуството на ваков тип журки е во директна врска со изборите. Можеби не се знаело, но токму сега е обелоденето, сериозно откритие дека недостигот од социјален живот има влијание врз партиските рейтинзи. Па тоа е и една од причините, поради кои некому му се брза на Мегдан. Нема дружење по кафулиња, нема дружење по ресторани. Луѓето кај нас, знаете, менталитетот и спецификите се такви да практично тие објекти представуваат институции каде што луѓето разменуваат различни мислења на различни теми. И бидејќи општеството ни е политизирано, најчесто се зборува на политички теми и бидејќи луѓето практично 3 месеци, би рекол, веќе не се состануваат по тие објекти, практично изгубиле чувство за политичките теми. И на крајот, понизата представени анализи уште еден аргументиран став, кој за разлика од останатите и пркоси на модерната медицина. Нема тука корона што се зборува. Нема, ја ти гарантирам 1,000%. Со масовното емитување здравствени експерти кои со ваква стручност ја окупираат програмата, не преостанува ништо друго освен жалба до организацијата на потрошувачи. Оти очигледно, гаранцијата е истечена. Толку за вечерва гледавте 360 степени. Повторно ќе се видиме в понеделникот 22. Пријатно.